Градоначалничеве, добивте довербата на жителите на Обштина Босилово на последните локални избори. Дел ве знаат, но дел се уште не знаат кој е Зоран Зибаков. Ке може ли накусот да ни кажете, кој е всушност Зоран Зибаков што ја доби довербата на жителите на Босилово? Јас сум Зоран Зибаков, градоначалник на Обштина Босилово. Пред да станам градоначалник на Обштина Босилово, јас бев вработен во Обштинската администрација, цели 11 години во повеќе оделенија. И тоа во оделението за локален економски развој, каде што работев на изработка на стратегија за локален економски развој на микрорегион Струмица, потоа во оделението за комунални дејности, каде што бев и комунален инспектор, и последното работно место ми беше постапување по урбанистичките планови, т.е. водење по стапка еурбанизм на системот еурбанизм, кој што оди директно како апликација. Пред тоа работев 6 години во градежната компанија АДГ Маврово Инжиниринг од Скопје како раководител на објект и проектен менеджер на различни објекти широм Република Македонија. Приватно, Зоран Зибаков е семеен човек и татко на две малолетни деца, а по професија сум дипломиран геодетски инженер. Довербата од граѓаните ја добив пред се поради мојата искреност, поради мојите професионални пристапи кон работите, бидејќи преку разните услуги кои што ги пружев на граѓаните досега тие ме познаваат и директно или индиректно учествував во нивното решавање, така да функцијата градоначалник, која ја преземав на 24 октомври, не ми беше непозната. Исто така, довербата од граѓаните ја добив и поради проектите кои што во мојата изборна програма беа детално опишани, на ниво на капитални проекти, помалку важни проекти и проекти на ниво на местни заедници. Господине Зибаков, во каква кондиција ја затекнавте Обштина Босилово и, впрочем, кои се оние први чекори што ќе ги преземате или ги преземате до крајот на ова 2017? Од финансиска гледна точка, Обштина Босилово ја затекнав во не така добра финансиска состојба, да не кажам оскудна, со долг према домашните добавувачи од околу 18 милиони денари и кредит за враќање од Светска банка во вредност од преостанат долг за враќање од 25 милиони денари или се вкупно 43 милиони денари или тоа е околу без малку 700 илјади евра, што и не е така малечка сума за една рурална општина како што е Општина Босилово, каде што реалниот буџет годишен се движи негде околу 600 илјади евра. Така да првична моја, да кажеме, фокусна работа ќе биде фискално стабилизирање на општината, потоа решавање или продолжување на тековните проекти кои што во моментот се работат, а тоа е проектот за изградба на отворен канал за атмосферски води во село Петрлинци и изградба на пешачки патеки на регионалниот пат Струмица-Берово, кој што го работи фирмата Евроградба од Владевци. Вториот проект кој што е во фаза на изградба и кој што е во фаза 40% завршени работи, тоа е реконструкција на Домот на културата во населеното место Секерник. И тоа е проект со вредност, во вредност од 193.000 евра и представува проект од ИПА програмата со прекуграничната соработка со Бугарија. Градоначалниче, предпоставам дека ви е проектиран буџетот за 2018-та. Што е она како фокус што ќе го дадете како прв човек на Обштината за 2018-та? Во следната буџетска година фокусот ќе го ставам на пред се на поголеми капитални проекти кои што беа во мојата изборна програма, а кои што се однесуваат на инфраструктурата. Тука би ги спомнал спортските сали, канализациони системи, водоводни системи, изградба на улици и патишта и на мостови и на повеќе регионални проекти каде што
Учество земаат две или три општини и овие проекти добиваат регионален карактер и имаат можност финансиски да бидат поддржани од централната власт преку Бирото за регионален развој. Инаку сите овие проекти планирам да не го оптеретувам буџетот на општина Босилово, кој што пред малку спомнав во каква кондиција е, така да финансските средства за овие проекти планирам да се обезбедат од други нивоа на власт или од донации. Исто така, голем акцент ќе дадам на проектите кои што се од прекуграничната соработка со Бугарија, каде што партнер ни е Општина Грмен и каде што за непол месец ќе излезе новиот повик, ние се спремаме за овој повик и каде што фокусот исто така ќе биде даден пред се на инфраструктурни проекти. И за крај, градоначалниче, не сакам да ми одговорите како прв човек, како функционер. Туку ве прашувам како граѓанин. Како сака да ја види Општина Босилово после 4 години Зоран Зимбаков? Зоран Зимбаков преку своето животно и работно искуство имаше можност да патува преку некои проекти во повеќе европски држави, така да видов таму како изгледат и како функционираат локалните самоуправи. Општина Босилово, во иднина сакам да ја видам општина со изградени канализационни системи, изградени водоводи, чисти улици, зеленило и паркови, така да Општина Босилово има една урбанистичка планирана зона, т.е. да живееме во средина каде што ќе има важечки урбанистички планови, каде што ќе се постапува по нив, а не да живееме во куќи за чие што градба нема никаква законска основа. Граѓаните од Општина Босилово не сакам да се иселуваат во иднина затоа што ги немаат основните животни услови. Односно, тој диспаритет, односно разлика помеѓу градска и селска средина, да можат што повеќе да се намалат. Градоначалниче, јас ви благодарам на ова интервју. Ве благодарам и на вас за посетата и се надевам дека во иднина ќе имаме и понатаму соработка со вашата телевизија. Поздрав до градачите на телевизија ВИС.